Можностите за помош на сточарите со подобрување на условите преку олеснување на процедурите за пристап на сточарите до финансиски средства беше тема на разговор меѓу карбинскиот градоначалник Јордан Насев и директорката на јавното предпријатие за стопанисување со пасишта Виолета Илиевска. Имајќи го предвид фактот дека голем дел од населението во Карбинци се занимава со сточарство, насредбата е заклучено во иднина со заеднички ангажман на општината и јавното предпријатие за пасишта да се изработат проекти кои ќе се од корист на населението во општина Карбинци.